На секој плоштад, во секој град, во 12 часот денеска младите низ Македонија танцуваа и испратија порака за толеранција, взаемен дијалог, разбирање. Оваа активност е во рамките на неделата на промоција на хумани вредности. Дваесетина деца, волонтери во Тетовскиот Црвен крст, го разиграа и градскиот плоштад во Тетово. Во рамките на една песна, промоција на танцување и зближување на повеќе етнички кои се собираме заедно во ова. И кои има босанци, имаат Срби, имамо Албанци, Македонци, Турци, како и Роми. Исто така ова значи дека ние од младината што сме од Црвен крст се собираме и го правиме ова за некој хепенинг што веќе го направуваме за некои од нашите помошници како промоција за помош за народот, што им помагаме исто така, и кој е во област на хумана акција. Го купавме негде околу две до три недели, песната, со песната Хепи. Секоја година 1200 младинци од цела Македонија на возраст од 14 до 18 години добиваат и обука како да изработуваат мали проекти за добробит на своите заедници. Младите преку танцување да шират соживот меѓу младите, затоа што од различни етникуми, од градов, заедно месец дена се спремаат на оваа точка за да ја извежбат. Во исто време, на исто место, цела Македонија танцува и ја праќа пораката за мир и соживот. Треба да постои соживот и мир и танцуваме заедно и живееме заедно. Во рамките на Националната програма на Црвениот крст на Република Македонија, промоцијата на хумани вредности се спроведува веќе 17 години.